15! Значи, Блажо, таван не сум се надевал од тебе, јас знаев оти ќе направиш ти убава кафана. Ама такво чудо, таван стварно нема у градот, разбираш. Кафана, бе, не, не, во не е кафана, во е локал кој што нуде се. Значи, такво нешто немаше у градот, да се разберем тука. На едно место кој шо и да ти побара, да можеш да му понудиш. Од пиле млеко да ти посака, треба да му овозможиш на човека. Браво. Ти мислиш, газди, ојле, дојле, така е. Абе, треба да си славен, мене сите ме знаат. Вака, вака, сите ќе видиш што ќе биде. Башка, знаеш колку пари имам уложено јас у ова? Хе, хе. Јас па чудна работа, толку време сме другари, разбираш, јас па сушта супротно сум од тебе. Јас, на пример, не се палам многу на слава, на пари. Јас друго ми исполнява мене. На пример, да ги задужеш луѓето, да му направиш некое добро дело и да го задужеш човек, разбираш, да те цене, разбираш. Тебе чим пари не те интересира, ти де позајми ми ти на мене 100 евра и јас ќе ти бидам после должник цел живот. Ете саа па муабет. Абе, Шакуш, има ли шлак вакво шампита со јаготки на скара? Како? Шампита со јаготки на скара. Ај бе, дечко, бегај од тука, тука, не ми изигравај тука многу. Не ми се прави тука сега. Разбрале луѓето оти има све, бе, види го сега. Ајде јаготки со шампит тука, де. Ти, кој е дето, бе, кој е ова? Тоа ми е комшиче, ме одлепи човек у депресија. Ти не знаеш каква заебанција му се деси на човекот. Што му се деси? Неки што да оде у војска и зама прешче си го прсто и оде на регрутација и му викат: „Нема да одеш ти у војска затоа што имаш дуст табан.“ Ај, абе, шо да ти кажам, заебанција, шо да ти кажам? Ево. Нема. Ја, бе, Шакуш, имаш ли шампита со јаготки на скара? Море ти, мали, мали, ајде бегај од тука сега, нема ти. Уште еднаш да не си ми дошол, ако ми дошол еднаш тука, ја земам со шајки, ти ма те заком на сликата тамо, разбрали? Да не ми доаѓаш тука. Ти па шо ги прибираш вакви комшии? Не ги прибирам. Ти па шо си толку нервозен? Јас друго сум дојден, Блажо, разбираш. Нов локал ми ги бркам уште. Шо си тако? Са, ти гледам кафана отвори нова, ако имаш потреба нешто, конобар, шанкер, јас изгубих работа пред три-четири дена, разбираш. Како би изгуби ти златна работа таму, што убава фирма беше тоа? Море, знаеш ти ни почина ни шефо прошла недела. Ау, Бог да го прости. Е, Бог да го прости, одеме тамо човеко, нели, дом мртовец оставен сите тука, жената, вдовицата негова тука плаче, пусте погреб со сите нишани, погребна музика дојде, разбираш? И луѓето почнаа да свират. Жената тука седе, плаче и од тие селјаците мои од работа на никој да му текне да ја покане да изиграт една песна со жената, разбираш? И јас станах, поканих и оште не ми е јасно како можех да изгубам работа, разбираш? Не се Види го. Е, Шакуш. Кажи. Шајки имаш ли, шајки? Шајки? Шајки. Немам шајки. Шајки, нема шајки. А шампита имаш, шампита со јаготки имаш ли? Ајде, тука не. Знаеш што ќе ме заковиш? К15!